Вести на Слободна ТВ. Градоначалничката на Скопје Данела Арсовска денеска најави дека во текот на денот ќе ги објави имињата на новите директори на јавните предпријатија. Арсовска вели дека постапката за назначување на новите директори е завршена и дека имињата наскоро ќе ги објави. Голем дел од јавните предпријатија во град Скопје во изминатиот период останаа без директори, бидејќи директорите кои беа од редовите на ВМРО-ДПМНЕ ги напуштија своите функции. Оставки првим поднесоа директорите на јавното предпријатие Градски паркинг и на депонијата Дрисла. Потоа оставки поднесува и директорот на јавното предпријатие улици и патишта, на Лајка и на јавното предпријатие Паркови и зеленило. Одборот за Државната награда 11. октомври донесе одлука за доделување на Државната награда за 2022 година и денеска ги објави имињата на добитниците на ова највисоко признание за животно дело во областта на науката, уметноста, стопанството и другите дејности од јавен интерес. Наградата за животно дело во областта на науката му беше доделена посхумно на професор доктор Методи Чепреганов, невропсихијатар, додека за животно дело во областта на културата и уметноста наградата им се додели на поетесата Линдита Ахмети, на писателот Томислав Османли и на Мицко Јанкуловски ликовен уметник. Лидерот на партијата Левица Димитар Апасиев денеска ја поднесе иницијативата за референдум до Државната изборна комисија. Народот, како што изјави Апасиев, треба да го има зборот кога станува збор за прашање од национален интерес. Левица најави целосна блокада на собранието, доколку собранискиот спикер Тала Џефери ја одбие и оваа иницијатива. Од партијата велат дека имаат договор со ВМРО-ДПМНЕ и како што најави пратеникот од редовите на Левица Борислав Крмов, заедно ќе доведеме до целосна парализа на законодавниот дом. Подршка за иницијативата на Левица за референдум претходно даде и ВМРО-ДПМНЕ. За да може иницијативата да се достави и во парламентот, потребно е да се обезбедат најмалку 100 подписи. Предходно иницијативата за референдум за престанок на важењето на законот за ратификација на договорот за пријателство, добрососедство и соработка со Бугарија, што ВМРО-ДПМНЕ ја достави до собранието на 9 септември, беше отфрлена од страна на Џафери со образложение дека е противуставна и дека меѓународните договори што се ратификувани во согласно со уставот се дел од внатрешниот правен поредок и не можат да се менуваат со закон. Продолжува комисиската расправа за состојбите во енергетиката. Владата одобри 1,1 милиарди денари средства на ЕСМ за непречено снабдување со топленска енергија на Скопје. Овие средства за ЕСМ се за набавка на енергенси, ликвидно работење и континуирано снабдување со топленска енергија на потрошувачите на град Скопје во текот на предстојната грејна сезона. Владата вели дека има јасен план за справување со енергетската криза преку ставање во функција на сите енергетски капацитети, ослободување на блок 3 во рек Битола и ставање во функција на ТЕЦ Осломеј. Од вчера во функција е ставен првиот котел на ТЕЦ Неготино со производство на електрична енергија со мокност од 60 мегавати, а тимови на експерти веќе работат на пуштање на вториот котел. Во меѓувреме денеска 6-ти ден продолжува дебатата во Собраниската комисија за одбрана и безбедност за предлог одлуките за продолжување на рокот за постоење на кризна состојба на целата територија на државата заради недостиг на електрична енергија и состојбите на пазарите со електрична енергија, како и постоење на кризна состојба на подрачјето на град Скопје заради недостиг на топлинска енергија, можноста за користење на алтернативно гориво и состојба на пазарот на топлинска енергија. По завршувањето на расправата во матичната собраниска комисија, пратениците на пленарна седница ќе треба да гласаат за продолжување за уште половина година на кризна состојба во енергетиката, што е во сила со одлуката на владата од 1 септември. Портпаролот на Кремљ Дмитри Песков изјави дека се глупави тврденијата дека Русија стои за евентуалните напади врз гасоводите Северен поток 1 и Северен поток 2. Тој додаде дека Москва забележува нагло зголемување на профитот на американските компании кои ја снабдуваат Европа со газ. Песков наведе дека е потребно да се истражи инцидентот и дека не се знае кога ќе бидат поправени оштетените гасоводи. Nord Stream AG, операторот на мрежата, вчера објави дека три од четирите крајбрежни линии на гасоводниот систем Северен поток претрпеа невидена штета за само еден ден.
Северен поток 1 извести за значителен пад на притисокот предизвикан од истекувањето на газ од двата цевководи, додека пред два дена Северен поток 2 пријави ненадеен пад на притисокот во линијата А. Предходно некои европски лидери и експерти укажаа на можна саботажа за време на енергетскиот конфликт со Русија предизвикана од војната во Украина. Проруските власти во три украински региони прогласија победа на илегалниот референдум за присоединување со Русија. Москва организираше референдуми во четири окупирани региони, што Украина, Западот и Обединетите нации не ги признаваат, бидејќи не се во согласност со меѓународното право и повелбата на Обединетите нации. Локалното гласачко тело во јужниот регион Запорожје објави дека 93,11% од гласачите се одлучиле за руска анексија по пребројување на сите гласачки ливчиња. Во Херсон, властите објавија дека 87% од гласачите решили да се приклучат на Русија, додека во источниот регион Луганск, што е под контрола на проруските сепаратисти, 98% од гласачите се изјаснили за присоединување кон Русија. Русија организираше референдуми во 4 украински региони – Запорожје, Херсон, Луганск и во Донецк. Србија нема да ги признае референдумите во украинските области под руска контрола, изјави денеска српскиот претседател Александар Вучич. Тој изјави дека Србија мора да го штити собствениот територијален интегритет и оттаму во најдобар интерес за Белград е да го заштити територијалниот интегритет на меѓународно признаетите држави. Спротивно, Србија повеќе би немала никаква позиција околу Косово. Вучич изјави дека е многу заинтересиран како ќе се покрене процедурата за приемот на Косово во Советот на Европа на 4. и 5. октомври по одлуката за припојување на четирите украински региони кон Русија. Поранешната германска канцеларка Ангела Меркел предупреди дека се што зборува рускиот претседател Владимир Путин треба сериозно да се свати, нагласувајќи ги и нуклеарните закани на Путин. Сватете ги зборовите сериозно, немојте веднаш да ги отфрлате како блеф, туку сериозно соочете се со нив. Тоа не е знак на слабост, туку доказ за политичко паметно действување, нагласи таа, додавајќи дека не треба да се гледа само она што се случува денеска, туку да се земе во предвид и денот потоа, истакна поранешната германска канцеларка. Со ова Меркел индиректно го изрази својот став за ситуацијата во Украина, односно дека треба да се земе во предвид тоа што во моментот се гледа незамисливо, а тоа е како да се обноват односите со Русија. Ги гледавте најновите вести на Слободна ТВ.